Во Центарот за култура Бели Мугри се одржа традиционалната манифестација Вечер на македонскиот афоризам, што се организира по шести пат. На конкурсот за најдобар афоризам, што го распиша Сдруженијето Афористичка репрезентација на Македонија на тема Војна и мир, првата награда му ја доделија на Аристо Филчевски од Струмица, втората награда му припадна на Миле Георгиевски од Делчево и третата на Маријан Ангеловски, млад надежен афористичар од Скопје. Златна плакета, специјална награда за истакнати личности кои придонеле за развој и промовирање на македонскиот хумор и сатира, годинава посхумно му беше доделена на врвниот мајстор на хуморот и сатирата Иван Карадак, а ја прими неговата ќерка Марта Марковска. Содржината на манифестацијата е во три дела. Едниот е настап на афористичари колеги мои што ќе се соберат вечер во овде. Беа поканети 11 души за да бидеме репрезентација на Македонија, меѓутоа поединци откажуваат, така што ќе видиме на крајот, ќе се пребројаме колку ќе останеме, ќе одиграме надпреварот, ќе го одиграме сепак за публиката. Тоа е првиот дел, вториот дел имаме распишано конкурс во склоп на манифестацијата. Годинава насловот беше, темата беше на конкурсот Војна и мир. Ќе доделиме награди кои жири комисијата претходно формирана веќе ги подели наградите, ние вечера само ќе им ги дадеме на добитниците. Еве да нагласам, да кажам дека првата награда ја доби Ристо Филчевски од Струмица, втората Мили Ѓорѓиевски од Делчево и третата Маријан Ангеловски од Скопје, кој трета година поред ја добива третата награда на нашата манифестација. Тоа беше вториот дел и третиот дел ја доделува на специјална награда, така наречена златна плакета, за луѓе кои допринеле за развојот на хуморот и сатирата во Македонија. Годинава беше планиран лауреат да биде Иван Карадак, познатиот автор на култната емисија Хихирико, кој за жал почина веќе, па сега ќе ја доби наградата поскумно. Значи, член од неговото семејство ќе прими наградата. Со свои нови афоризми се представија шест афористичари од Македонија: Маријан Ангеловски, Атанас Крлевски, Ристо Филчевски, Ацо Ѓоргиев, Ружа Стојмилова и Јане Атанасов, кои што пред присутните љубители на хуморот и сатирата читаа афоризми и ја смееја публиката.